Социјалната парична помош доцни, нешто што ги изреволтира битолските роми, па излегува на протест да се ги бараат правата. Ова работа што се работи од премиеро и од владата не е добро со ромите, привидејќи ние ромите сме дисциминирани од све, едноставно од све. Можам да станам. Во множина, за све кажувам дека сме од дискриминирани. На нас не ни треба споменици, не ни треба джами, не ни треба цркви. Нас ни треба на младината, работа ни треба. Тие 24 милиони евра што се дадува во тие работи, може се да се отворат некои фабрики, младината се запозна. Треба иднина за ова младина. За ова младина треба иднина треба. А не треба вака да се загрува. После младината прај криминали преј, ова преј, сиромаштијата ги тера тоа. Овде прашуваме, реков вака и вака, реков зошто, реков социјално за 10 месец не ни исплаќат. Тие рече исплатено е. Како може исплатено? СДС му рече и то слушаме на парламентот дека му рече СДС не ви е платено за социјалците. Тие тој министер вели дека платено е све. Абе реков, се извинувам, реков, ај прашајте ги овие, дали изедов тебе? Сите реков, немам земе никој. 12 месеци, значи тие може сега, тие што не ги даат парите во зимскиот период во Скопје, не ги даат парите додат на пливање, на бајни. Нас ти беше обеќено дека ќе земе по два чекој, а нас не ни дадеа по два чекој. Се исплатено е за 10 месец, за 11 и 12 месец не е исплатено. А сношти министерот изјавува на телевизија дека све е исплатено, а тоа е не, воопшто ништо не е исплатено. Мислам не е исплатено, треба овој народ пред нова година да земи пари па да слави нова година. Овај народ нема пари да слави нова година ако не земи пред нова година пари. А таму ни кажеа дека пред нова година ќе ви се дај социјално. Таму имаме еден вработен, велеше дека ќе ви се дај пред нова година пари. А вчера известува дека нема пари. Нема министерот пари, а министерството нема пари, а министерството вели дајно пари. И кој да го верваме, не знаеме кој да го верваме. Велат животот на ромите е тежок зашто биле дискриминирани и за нив нема работа, па живеат од социјалното кој и онака е минимално. На Груевски му е добро, нека дојде Груевски, нека живе шестено, селемејство или четворочлено со 2000-3000 динари да нема работа, нека плати струја, нека плати вода, како што бара државата се. Ние не сме достојни тие работи да ги извршиме према владата, према државата со 2000 динари. Ние не можеме да обстаниме со фамилијата со 2000, децата ни учат. Треба книги, треба ова, треба исхрана за нашите деца малолетни. Со 2000 динари не мојме. Стално ни прават вака, стално ни го кастат социјалното. Стално ни го кастат социјалното, секојаш ни го кастат социјалното и таму не тако луѓе не ценат, мислам. Психички не малтетират, болни сме от ним. Кој дојде чекаме, ни 10 нема, ни 11 нема, ни 12 нема. Овај народ како е? Зна дека ние овдека народо дека сме многу загрозени. Никој кај нас не е вработен. Ниеден, јас работев, ми избркаја сите од работа. Од сред село на Бајро протестот го продолжија пред центарот за социјални работи. Директорката вели дека некој манипулира со корисниците на социјална парична помош и го објасни доцнењето на парите. Од 1 ноември до 30 ноември беше обновата годишната обнова на документите. Министерството за труд и социјална политика до 10 декември го пролонгира рокот за поднесување на барањата за социјална парична помош. А сега е периодот кога социјалните работници се на терен и вршат увид врз основа на поднесените барања и нормално е додека не се констатира фактичката состојба, социјалната помош да не биде исплатена. Откога ќе бидат терените завршени, кога ќе се констатира кои корисници ќе продолжат со користење на правото на социјална парична помош, а на кои ќе им биде одбиена социјалната парична помош, тогаш ќе вршиме исплата на социјалната парична помош за месец. Информациите од центарот покажувале на тоа дека многу ромски семејства поднеле барање за социјална помош и ја напуштиле земјава користејќи го безвизниот режим, што наметнало потреба од утврдување на барањата. Директорката одржа средба со представници на ромите кои протестираа и им ја објасни ситуацијата зошто парите доцнат.